Согласно методологијата која регулаторната комисија за енергетика ја користи за пресметка на малопродажните цени на горивата, цените од вечерва на полнот ќе се зголемат во просек за 0,77%. Според регулаторната, малопродажните цени за Евросуперот од 95 и од 98 октани се зголемуваат за половина денар и ќе се продаваат по цена од 78,5, односно 80 денари за литар. Малопродажната цена на евродизелот се зголемува за 1 денар и 1 литар ќе се продава по цена од 70,5 денари. Екстра лесното масло за домаќинство ќе чини 59 денари за литар, додека со зголемувањето новата цена на мазотот ќе изнесува 40,535 денари за килограм. Цените ќе се применуваат од вторник, а ќе важат следните две седмици.